Богата флора и фауна и изобилство од руди. На крајот од Полошката котлина под Љуботен се наоѓа Старо село. Деле од општина Јегуновце населено со над 300 жители. Речиси 140 семејства се веќе иселени. Поголемиот дел од комуналното уредување го завршиле самите жители со помош и донации од оние кои некогаш тука живееле. Порано се занимавале со сточарство, рударство, а работеле и во околниот индустријски сектор. Денес пчеларството е една од гранките која се уште обстојува тука. Голем дел од инфраструктурата во селото, односно комуналното уредување на селото, смо го завршиле во почетокот пред да биде локална самоуправа општина Вратница и општина Јегуновце, а и од кога е општина Вратница. А мислим и општина Јегуновци исто така имаме одредени средства кои се донира, кои се овдека реализирани во комуналното редување, меѓутоа не треба да ги заборавиме и во секој момент и сега јас ги спомнувам дека кај нас во местната заедница голем придонес имаат нашите селеници кои во главном во сите досегашни акции кои ние сме ги покренали. Меѓутоа имало случаи кога и не сме покренали ние, него од нив се покренати, како овој случај што е сега со камбанаријата. Ние имаме камбанарија со дрвени стубови и на дрвена конструкција, меѓутоа на нивна иницијатива и со нивни средства они ни пратија пари и ние направамо челисна конструкција за подолговечност на камбанаријата. Сметам дека има уште одредени недостатоци како и целата држава и Балканот, меѓутоа порекал со помош на институциите и со помош на селениците и местното население дека тоа ќе се реши. Имаме водовод, имаме дополнителни количини на вода, изградено резервар од 2,5 километри, имаме асфалтен пат, имаме делимисто и калдрама, има 2-3 улички не калдрамисани, меѓутоа мислим не калдрама, него бекатон, и тие ќе ги завршиме. Струја имаме, улично осветлење имаме, школа имаме. Е сега имаме потреба од едно мал игралиште за мал фудбал за децата, за одбојката, да имаат кај да се рекреираат, а и полека мислим дека све ќе се разреши. Услови за селски туризам има, но од местната заедница велат дека невозможно истиот да се развие поради близината на рудниците. Нашево село е подлибатенско село на 850 надморска висина и има извонредни услови за развој на селскиот рударниот туризам. Меѓутоа, сега не би можеле да кажеме од кои причини испод нашево село имаме 5 рудници, коп на песок Варовник, кои сепак ја нарушуваат, да речем, убавината на селото и на природата. На 4 километра 5 рудника, тоа нема нигде. Сметам дека владата има направено одреден тикс, затоа што сепак требало да се поведе сметка повеќе за селскиот рударниот туризам, кој би допринел повеќе вработување. Би сакал да кажам дека сепак селото се уште не е урбанизирано и голем дел од куќите не се легализирани и не се уцртани. Може и тоа допринело кога институциите давале одредени одобренија за работа на рудниците, па ни се слушува да имамо дадено одобрение за работа на рудник во близина од 20 до 25 метра до куќа, што не е по ниједни норми и нормативи во рударството, или ја тоа не знам, ипак не сум стручник, ја сум по струка социјален работник, меѓутоа сметам дека тоа е голема грешка на државата и треба со увид на лице место да се даваат тие дозволи за отварање рудници и други капацитети, а не само нацртано на соодветник таму топографски и други карти. Старо село е попатна станица доколку се искачувате кон Љуботен, но и самото село како ваша крајна дестинација нуди чист воздух, природна убавина и прекрасен поглед кон Полошкиот регион, место кое за промена вреди да се посети.